Добар ден. Да, нешто бе, како си? Ти домашен терен. Браво. Те причекуваме. Браво. Црево, да, едното цевче се оптичките влакна, додека Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, овој настан, овој инвестициски зафат на МЕПСО е во целосна согласност со политиките на владата да ги обезбедиме сите неопходни стандарди за нашето членство во Европската Унија, уште во оваа фаза, додека се во подготовка и ќе траат преговорите со Европската Унија. Дел од тие политики е остварувањето на стратегијата за дигитализација. Во таа насока, со монтажата на оптичката мрежа во системот далеководи на МЕПСО, нашата земја го фаќа чекорот со проекциите на Европската Унија и создава услови во наредните 3 години секој наш граѓанин да има пристап до интернет со брзина од најмалку 30 мегабајти во секунда, брз широк појасен интернет и најмалку 50% од домаќинствата да имаат претплатнички договор за пристап до најмалку 100 мегабајти во секунда супербрз или ултра супербрз бродбенд интернет пристап. Тоа се проекции на Европската Унија. Тоа се секако и наши амбиции да фатиме приклучок со европските стандарди. Врз основа на оваа стратегија, МЕПСО, како сопственик на комуникациската мрежа, зема активно учество во подготовката на оперативниот бродбенд план. Една таква функционална оптичка мрежа за брз и супербрз пренос на податоци, како јавно добро на државата, ќе обезбеди широк спектар на придобивки за граѓаните, но и за бизнис заедницата во Република Македонија. Следниот чекор во оваа насока ќе биде до 2025 година сите училишта, универзитети, болници и јавна администрација да се стекнат со симетричен пристап до интернет со брзина од најмалку 1 гигабајти во секунда, како и пристап на сите домаќинства до мрежа која овозможува брзина на даунлоуд од најмалку 100 мегабајти во секунда со капацитет за надградба. Треба да се има предвид дека искуствата потврдуваат со зголемувањето на индексот на дигитализацијата на земјата за 10% се подига растот на бруто домашниот производ за 1%. Упатувам честитки за иницијативата на МЕПСО и посакувам успешно заокружување на овој процес.